Се како е? Се знае состојбата во Македонија какво е. Тоа е нормално и Крушево исто тие. Па дали е подобро, полошо? Подобро, зависно за кој. Јас пензионер, тоа се знае кој пензијата, се знае и колку е во државата пензијата, тоа е. Се е супер општината, ама имаме голем проблем, нерешлив. Ѓубриштето. Немам друго што да кажам. Па добро, во главном добро. Супер, добро. Да тераме напред и да биде добро за сите. Сега голем напредок во општината, на секој ниво. Значи, нема населено место во Крушево, селски и во градот, каде што нема инвестирано и каде што не е подобрена инфраструктурата, патната, водна, резервоари се направени. Исто така направено таму посебно полетовалиштето таму кај параглајдингот и змејарството и тоа многу помага во развој на туризмот. Многу убава општина имаме, не можем да се пожалиме. Прекрасна ни е општината. Така, брат, кажи му. Така е. Абе, тоа зависи многу од тие градоначалник, како градоначалник не може, тој не ги има парите во џебот, пак да може што сака да направи. Тој е составен дел од владата, тоа како ќе има владата пари, така што би му препорачал? Да може некоја фабриче нешто да се отвори за младите, да работат, да не одат надвор. Ништо друго, ѓубриштето да го решат, тоа е тоа. Јасно. Па, нормално, сепак за младите да има вработување, да останат во градот, да биде подобро. И да биде добро за сите, без разлика на партија, на така, за сите да е добро. Би требало повеќе да има осврт кон развојот на општината, толку кон Крушево, во градот, затоа што досега повеќе, мислам, не дека е Крушево запоставено, но повеќе се вложуваше и се инвестираше во населените места кои уназад беа запоставени. Само за добро, лошо, Да, кој се подобри овде? Е, овде влезувам кај Колко, во Локо. Кој ќе умриме сите.